Директорот на јавното претпријатие за државни патишта Љупчо Георгиевски ги најави активностите во делот на изградбата на јавна патна инфраструктура во Источна Македонија. Завршена е изградбата и поставена сигнализацијата на патниот правец Кочани-Виница, раскрсница кај Превалец, во должина од 2 километри. Минатата година завршивме оваа делница, негде во должина околу 2 километри, широчината на патот каде што се вадеше комплетно стариот асфалт, се постави нов, е некаде околу неполни 7 метри. Значи, освен вадењето и поставувањето на нов асфалт, се обрна внимание, се подобри сигнализацијата со новиот проект што го имавме за оваа делница, на овие 2 километри, и таа е завршена. Продолжуваат активностите на изградбата на патот од Македонска Каменица до Делчево со санирање на одроните на патот. Оваа година продолжуваме во понатамошниот дел, значи према Македонска Каменица и према Делчево. Тоа е оној проект што треба да го довршиме и што се не реализирани негде кој уште едно некаде 3 или 4 километри што треба да се довршат. А паралелно со тоа, исто така е доста важно дека деловите каде што се од Македонска Каменица према Делчево, тоест оние големи одрони, ќе треба да се санираат. Значи, и тоа има проект и тоа е влезено во овој пакет на набавка. Станува збор за буџетски средства, само за оваа делница од неполни 2 километри се негде инвестирани околу 200.000 евра. Јавното претпријатие за државни патишта ќе работи на изградба на регионален патен правец за поврзување на Кочани, Македонска Каменица, Крива Паланка и Пробиштип со спортско-рекреативниот центар Пониква.